Здруженијето на електронски медиуми, Медиум Објектив, до Владата на Република Северна Македонија и до министерствата поднесе барање за субвенционирање. Во него се вели: Ви се обраќаме заради актуелната состојба во која се наоѓа Република Северна Македонија и остатокот од светот. Заради редовна информираност и задржување на плурализмот и информираноста на граѓаните, заради континуирано известување од терен, за јавноста да има редовен пристап до информациите од актуелниот коронавирус COVID-19 и за превенција и заштита на населението и на нашата публика, сериозно да пристапите кон донесување на посебни одредби за субвенционирање на локалните и регионалните медиуми за континуирана работа на новинарите и континуирано известување од теренот за состојбите во регионите во кои дејствуваат. Земајќи ја предвид одлуката и препораките на Владата на Република Северна Македонија, приватниот сектор оправдано ги прекинува сите рекламни активности и опстанокот на медиумите се доведува до прашање на егзистенција и сервисирање на граѓаните на кои им служиме. Ве замолуваме во најкраток можен рок сериозно да го разгледате ова барање во интерес на граѓаните на Република Северна Македонија, да обезбедите обештетување на регионалните и локалните медиуми, за да продолжат со известување од терен и да ја запознаваат и информираат својата публика за вашите активности и превенции за заштита во овој период. Ние нашата функција за општествена одговорност ја почитуваме и се надеваме на позитивен одговор од ваша страна, за овој период да го поминеме во најдобар ред, во интерес на заедниците и општеството во кое живееме. Се вели во барањето за субвенционирање на Здружението на електронски медиуми, Медиум Објектив.